Во Македонија се уште има два начини за пријавување на вакцина против COVID-19. Така да преку сајтот вакцинација МК се пријавиле 75.900 граѓани, додека 52.351 граѓанин се пријавиле преку своите матични доктори. До сега во пунктовите за вакцинација се вакцинираат само медицинските лица. Се вакцинирале 3546 со вакцината на Pfizer, така да останува уште 500 од медицинскиот кадар да се вакцинираат со првата доза, а веќе по 15 март започнува и ревакцинацијата со Pfizer. 3000 дози од руската вакцина Спутник вчера пристигна во Македонија. Во здравство веќе се подготвуваат списоците, а Канал 5 дојде до дел од списоците, каде што се објаснува дека по здравствените работници ќе се вакцинираат категоријата на граѓани над 70 години, ќе бидат повикани од страна на матичните доктори. Според она што го доби како информација Канал 5 е дека од 70 до 72 години се пријавиле 15.234 граѓани, од 82 до 84 години 3635 граѓани, од 91 до 93 години 293 граѓани, додека од 100 до 102 години 7 и од 103 до 106 години само 1 граѓанин. Сета оние што се пријавиле за вакцина ќе се вакцинираат во здравствените домови. Така да над 85 години досега во поликлиниката Букура се пријавиле 808 граѓани, во поликлиниката Јане Сандански 532 граѓани, во поликлиниката Чаир 109 граѓани. Додека најмал интерес има во градот Крушево, каде што побарале да се вакцинираат 8 граѓани. На возраст од над 88 години, во поликлиниката Букура се пријавиле 340 граѓани, во поликлиниката Јане Сандански 198, во поликлиниката Чаир 42. Во Македонија главна вест секогаш е кога ќе пристигнат и останатите вакцини. За сега до крајот на март се очекува преку COVAX механизмот од AstraZeneca да пристигнат од 20 до 30 000 дози вакцини.